Летото е време кога сонцето ја пишува својата најтопла песна, а секое растение тивко ја слуша. Во деновите кога жештината го прегрнува секој лист и секој цвет, нашата грижа станува нивна најголема сила. Како живеат растенијата во лето, на високи температури? Ке ни каже Емилија Геневски, која со огромна љубов, грижа и внимание им се посветува на нејзините над 300 видови насобни и цветни растенија. Растенијата на овие тропски гориштини буквално се во тежок шок, посебно затоа што воздухот е премногу сув кај нас во Македонија. Тие се тропски и сакаат многу голема влага. И затоа им се случуваат шокови и мора да внимаваме со нив. Понатаму ќе кажам што да правиме и што е препорачливо да се прави. На овие тропски гориштини, јас од моје искуство ќе ви кажам, пошто веќе долги години со ова се бавам, пошто летата во Скопје се ужасни, можам да кажам, доаѓаат температурите до 45 степени. Сега ќе зборам за источната страна. Значи, зборам за истокот и растенијата, повеќето сите треба да ги ставаме на исток. Сем некои цветни растенија, меѓутоа тие се ретки. Одгледувачите ги знаат кои се. Тие што се по терасите, сурфини, што имаат многу цвет, значи тие веќе можат на директно сонце. Меѓутоа и за нив треба специфично е за сите растенија што треба да ги поливаме или навечер, покасно или рано на сабајле. Никако во овој период преку денот, затоа што температурите се премногу високи и затоа што со самото сонце и со самата вода која ќе дојде во допир водата со сонцето, тие веднаш скапуваат и се познава и на самите листови, ќе клапнат, значи не може ние кога сакаме, туку тие кога се сакаат. Значи растенијата, да, секој ден по можност, сега зависи дали збориме за собни или за цветни растенија, јас за собните ќе кажам, ќе мора да се проверува и да се прави мониторинг. Меѓутоа, за собните растенија да речам дека секој втор ден. За другите растенија, како што се бегони и цветните, за нив можам да кажам дека секој ден мора да се полеваат. Капката вода не е само освежување, таа е живот, надеж и нов здив. Наутро, додека денот се уште е нежен, или навечер, кога сонцето се повлекува зад хоризонтот, полевањето е како тивок разговор со природата. Почвата, нахранета со влага, возвраќа со зелени лисја и раскошни цветови. Шансите за преживување на растенијата и на цвеќињата зависат од нас. Значи, ако ги негуваме, тие ќе бидат преубави, како што може да видите и околу мене. Значи, нега им треба, јас барем 30 минути на ден им посветувам нега. Ги проверувам дали се суви, ги проверувам од ливчиња, ги проверувам од паразити, да видам нешто да не дошло на нив. Во секој случај мора мониторинг да има секојдневно. Љубителите на растенија тоа си го прават и поради релаксација и затоа што е потребно за растенијата. Значи, кога ќе се нафатиме да ги чуваме, мора да ги чуваме како што треба и да внимаваме на нив, како и за се друго. Прскање на листовите, јас практикувам водена прашина, како што е по кафичите, да им биде појасно на гледачите. Значи, водена прашина или водена пареа, тоа го правам со помош на црево и на има еден специјален додаток на цревото, значи немам толку професионална опрема, меѓутоа може би сега и би ставила. Тоа е идеално за растенијата. Значи водената прашина да се возможи влага. Фактички растенијата поради влагата што ја нема во воздухот, тие и умираат и не се убави, значи влагата е многу битна за растенијата и освежувањето секако. Значи, кога ги прскаме листовите, ги освежуваме, доаѓа до коренот, самото растение е убаво, исто како природен дош. Прихраната летно време е многу препорачлива, меѓутоа треба многу да се внимава со каква прихрана се работи, затоа што самата прихрана, дали е кристална или дали е течна, треба многу да се внимава на дозите. Зошто? Ја појачуваме, ударна е дозата, и треба многу да се внимава. Значи, препорачаната доза да не се надминува. Јас ставам од 7 до 10 дена ставам прихрана. Значи, многу е препорачано, затоа што летно време тие се развиваат и значи, буквално се будат од зимскиот сон. Кога се грижиме за природата, таа ни возвраќа со својата најубава благодарност. Мирис на расцветани градини, сенка под зелените крошни и убавина што го исполнува секој поглед. Затоа, ова лето подарете им време на вашите растенија.
Во секоја капка вода ќе расцвета живот, а во секој цвет ќе процвета приказна за љубовта помеѓу човекот и природата.